323 штеки цигари со вкупна вредност од 694.000 денари открија царинските службеници и мобилни тимови при контрола на возила и на патници. Дури 231 штека со македонски акцизни маркички и 1,5 килограми тутун без акцизни маркички се откриени на меѓународниот аеродром во Скопје, а вкупната вредност за истите изнесува 367.130 денари. Тие се пронајдени при контрола на патни торби на двајца македонски државјани кои имале намера да отпатуваат со лет за Лондон. Исто така, царинските службеници од Царинската испостава Аеродром Скопје и припадници на граничната меѓуагенциска единица при контрола со помош на скенер во патни торби на патник пронашле 203 штеки цигари и 1,500 грама тутун, а во патна торба на друго лице 28 штеки цигари. 33 штеки цигари кои биле скриени во два камиони се пронајдени исто така на граничниот премин Богородица, при што царинските службеници го спречиле шверцот. При контрола на автомобил во Битола пронајдени се 59 штеки, како и 90 електронски цигари во фабричка празнина во поднозието на камион, управуван од македонски државјанин. И овој случај е спречен за влез во државата.